Започна 12-тото издание на Интернационалниот фолклорен фестивал Велес 2015. Градот во следните денови ќе биде домаќин на повеќе од 1000 гости од земјава и странство. Настапуваат 11 фолклорни ансамбли од Македонија и уште 11 од земјите учеснички на овогодишниот фестивал. Според организаторите, сево ова е причина повеќе за уште едно успешно издание на фестивалот. Па, нашите очекувања се и реални и големи, затоа што, еве, и по самото дефиле видовте дека имаше многу ансамбли и од Републикава и од странски ансамбли, и тоа беше навистина долго и прекрасно. Јас благодарам на велешани кои излегоа на улиците да го посетат дефилето, меѓутоа тие секако имаат сенс за фолклор и даваат поддршка на фолклорот. Еве и овде е амфитеатарот голем, голем и преполн. Фолклорниот фестивал започна синоќа со традиционалното дефиле низ улиците на Велес. Вкупно 10 ансамбли настапија на свеченото отворање, што говори за богатата програма. Гости од Босна и Херцеговина, Естонија, Полска, Романија, Унгарија, Србија, Турција и Бугарија очекуваат пет дена исполнети со забава и дружење. Ние вечерва играме една херцеговачка игра која се игра во парови. Имаме еден солист и уште четири парови кои настапуваат вечерва. I don't know, Овде е навистина неверојатно. Толку многу луѓе, одлична атмосфера. Луѓето се многу пријателски расположени и љубезни со нас. Заинтересирани се што правиме и што ќе покажеме на фестивалот. Едвај чекаме да дојдеме на ред, да настапиме на сцената. Возбудени сме пред настапот пред овие прекрасни луѓе. Wonderful people here. Делегациите на земјите учеснички на Интернационалниот фолклорен фестивал денеска беа примени од страна на градоначалникот Чадиев. Им посака пријатен престој во Велес и изрази надеж дека овие денови долго ќе ги паметат. Оваа година, знаете дека на фестивалов 2015, интернационалниот фестивал, имаме рекорден број на учесници. Меѓутоа, имавме синоќа повеќе од успешен почеток на целата манифестација, почнувајќи од поворката, завршувајќи се до прекрасната вечер, каде што имавме прилика да ги видиме нашите почитувани гости. Очигледно е дека сме на прав пат со овој фестивал, континуирано растеме со фестивалот и фестивалот веќе има една одредена тежина која можам со задоволство како градоначалник, меѓутоа пред се како граѓанин на Велес, да кажам дека е ова најдобриот фолклорен фестивал во Република Македонија во моментов. Јас сум прв пат овде во Македонија, исто така и мојата танцувачка група е за прв пат овде во Велес и во Македонија. Навистина сме многу возбудени пред настапите, многу ни се допаѓа овде, се надеваме дека публиката ќе ги сака нашите танци. Интернационалниот фолклорен фестивал Велес 2015 се реализира со финансиска поддршка на Општина Велес и Министерството за култура. Годинава, фестивалот е дел од програмата Велес град на културата.